Со отварањето на денешната изложба на дела од ликовната колонија Свети Пантелеймон, Домот на културата Тошо Арсов за присутните ученици најави отворање на ново ликовно студио во состав на институцијата, студио кое ќе го води Благица Стојановска, стручен соработник за визуелни уметности. Токму и колонијата Свети Пантелеймон е плод на една таква иницијатива од пред 7 години, а активни ученици во истата се деца на возраст од 10 до 18 години, кои со овие дела оставаат траен белег од своето време. Денес на покана на Домот на култура Тошо Арсов од Виница гостуваме со изложба од дела создадени од младинската ликовна колонија Свети Пантелеймон Кочани. Оваа младинска ликовна колонија се реализираше во 2019 по седми пат. Истиот проект е одобрен и за 2020, така да нас не радува, бидејќи оваа колонија прерасна во една традиција. На изложбата се поместени 12 дела од 10 уметници од Македонија, а е дел од редовните содржини на Центарот за култура Бели Мугури во Кочани. Изложбата во Виница ја представи магистар Александра Димитрова.